Ова е историска приказна. Низ историјата, македонското име не исчезнало. И покрај обидите да се премолчи, да се замени или да се избрише од пишаните извори, тоа продолжило да живее меѓу народот. Живееше меѓу луѓето, кај народот што знаеше кој е. Во античкиот свет, Македонија беше јасно и недвосмислено име. Име на земја, име на политичка заедница, име на народ. Херодот пишува за Македонците. Тукидид ги разликува од другите. Страбон ја опишува Македонија како конкретен простор. Тоа име не беше символ, беше реалност. Со Римската империја, Македонија не исчезнува. Станува провинција, административна целина. Името е присутно, но значењето се менува. Во документите, Македонија е област. Во животот, таа останува земја на луѓе, Македонци што знаат каде живеат. Во средниот век се случува нешто важно. Не исчезнува земјата, не исчезнува народот, но името се појавува сѐ поретко во официјалните записи. Хрониките зборуваат за области, за управни единици, за владетели, но народот не престанува да знае каде е Македонија. Во времето кога овие простори биле дел од византиската, а подоцна и од османлиската државна управа, администрацијата користела други имиња. Се користеле административни поделби како теми, санџаци и вилаети. Но тоа се имиња на власт, не на припадност. Македонската земја не престанува да биде населена со луѓе што го пренесуваат чувството на македонска посебност од генерација на генерација. Историјата не живее само во архиви. Таа живее во јазикот, во говорот, во сеќавањето. Кога името не се пишува, тоа не значи дека не постои, тоа значи дека живее на друго место, кај народот. Со доаѓањето на модерното време, името повторно се појавува на мапите. Но приказната не завршува. И денес постои притисок името да се релативизира, да се оспори, да не се признае. Не само името, туку и правото луѓето да се нарекуваат Македонци. Ова не е приказна за политика, туку за идентитет. Низ историјата, македонското име продолжувало да постои. И покрај обидите да се премолчи, да се избегне и да се оспори во официјалните записи, тоа никогаш не исчезнало. Секогаш опстојуваше меѓу луѓето што знаеја кои се и каде живеат, на македонска земја. Името живее, затоа што никогаш не замалкна во срцата на Македонците.